Министерството за култура на Република Македонија ја објави програмата за финансирање на проекти во 2014 година. Центарот за култура Бели Мугри од Кочани за оваа година доби неколку значајни проекти. Директорот Коце Стоименов задоволен од одобрените финансиски средства и од одобрените проекти. Ке се финансира аматерско-театарска представа како и два проекти од ликовната дејност. Од оваа година за прв пат е финансиран оној наш проект веќе две години нанад, зашто се одржува во Кочани, односно во покејот на Кочанска река. Значи, тоа е перформансу, значи арт варијаци, ликовен перформанс. По трета година ова ќе се одржи во Кочани, односно во Организација на Центарот за култура. Тука не би сакал да заборавам и што за мене најважна работа е делот за инвестиции. Центар за култура оваа година добива два проекта, значи подржани се два проекти, тоа е набавка на компјутери и реконструкција на централните јасли. И јас целокупно сум задоволен и од одлуката на Министерката на за култура на Република Македонија и од Обштината и од Советот на Обштина Кочани, значи ќе очекуваме малку по интересна и по разновидна програма. Пред се, тука би го спомнал Петровденските конаци, манифестација која е поддржана и од Министерството и од Локалната самоуправа. Е поддржано и работењето на фолклорен ансамбл Мугри, како нов составен дел на активностите на Центар за култура. Од Центарот за култура Бели Мугри најавуваат богата програма за оваа година во повеќе области од културното живеење во градот и регионот.